Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. И Сина, и Святой Дух. Аминь. Возлюбленные во Христа Бога, братья и сестры, близко, Святая Церковь указывала наиславную мажную жените в истории, между мажите в целой истории на свете. Това е светиот пророк, третичен крстител Христов Йова. Той, кошто со право го третираме како мост, кошто го премостува јазот помеѓу Стариот и Новиот Завет, видите е роден во Стариот Завет, во тело, а потоа по дух свети за вечен и несмртен живот во новиот завет, како човек кој што од Бога беше избран да го подготви патот по кој што ќе ни дојде нашиот Бог и Спасител Исус Христос. И за кого што самиот пророк, претече и крстител Јован рече, да по тело му предходи, му претечи, му продроми цели 6 месеци на Исуса Христа. Но Христос е оној кој што постои пред него, мислејќи на неговата божествена. Самиот начин на кој што е роден Свети Јован Крстител е чудесен. Но и неговиот начин на живење, на постоење под најтешки пустински услови за живот и за обстан. Како се случи? Свети Јован чудесно да се роди од утробата на неговите родители Захарија и Елисавета, а потоа да се најде во безводната пустиња, од каде што го објави патот на спасението, судажан во зборовите покајте се. Се ближи царството Небесно. А најпрво да прозбориме за чудото на неговото раѓање. Неговите родители, светиот пророк Захарија и светата праведна мајка негова Елисавета биле бездетни, живееле во совршена љубов и како што чукна од денешното Евангелие, беспрекорно, односно совршено, го исполнувале законот Божи. Но деца немале, а во Стариот Завет бездетните брачни парови биле некако презрени. Ги следел прекорот на народ. И со тој прекор Елисавета други години живеја. И кога наполнила Захарија и Елисавета повеќе од 80 години, кога бледне во длабока старост, во денот кога светиот пророк и првосвештеник Ерусалимски Захарија го кадел светиот олтар од Ерусалимскиот соборен храм, се сретнал
lice v lice so svetio blagovesen Arhangel Gavrijo. Pošto došao da mu ja saopšti najradosnata vest za njega, no i najparadoksalnata, najteško prihvatljiva, deka toj na tije njegovi godini te stane tati, te stane roditelj. Ta blaga i radosna vest na svetio Arhangel Gavrijo, prorokot je primio su somneš. Kako je možno, mu rekao na Arhangel, da se sluči to, ako se zna neka su glavnika starost. Biološki nesposoben za čedo. Ti mi dadeš li nekakav znak, spored ko što ke znam, deka to što mi pokažu baš je istina. I sveti od Arhangel, no, dao to znanje, deka to deka ne se rodi. Dete to za ko što mogla obvesti, to će ostane njem. Neće može da zboruva, neće može da im se obraća na vednike, da komunicira sa svojite domašnje. I ne samo to, tuko odnapred svetiot Arhangel mu go kažao i ime to na deteto, što kim go dade Gospod. Jovan će se vika, mu reče, Gavrijo Arhistrati. Kad je to na hramu trajalo mnogo podugo od predvidenoga. Narod za sve to vreme se molio, ama istrepeo. Što se slučiva s onimni od prvosveštenja? Zašto toliko mnogo dočno? Ako ga se pojavio bez možnost da prozbori, im stanalo jasno, neka svetiot prorok Zaharija ima videnje, ima sredba, so silite Gospodine, bo otavno na hram. Koga se rodi malečko to? Elisaveta, v osmi od eno drajanje to, treba še da je izpolni, molitva ta, koja što i deneska se čita na deteto, odkako ke se rodi v osmi od den, i koga se imenuva, ušte predta se krsti, po osmi od den drajanje se imenuva deteto. Тоа гледите произлегува од старозаветниот библиски обичај, детето во осмиот ден од раѓањето да се обрезе. И во тој ден, кога се обрезува, да се имени. Во домот на Захарија се собрале сите близки. И повеќето од родот Захарин навивале името на татко му да биде името на дете. Сите сакале детето да се вика Захар. А и мајката Елисавета река не, детето ќе се вика Јован. Од каде сега Јован? Прашале тие ако. Нашето се мисло, има ни тој еден то што се вика Јован. Потоа, тие се досетиле, ајде да го прашаме татко му, што ќе каже тој, секако ќе најде некој начин да се согласи или не со нашиот предлог. Захари побара штица, малечка штичка. Му донеле и тој врзнеа в
го изписа името на детето. Јован му е името. После тоа, сите им било јасно, дека името е од Бога определено. Во разговорот што Захари го имал со светиот архангел во храмот Ерусалим. Гледайте, браќи и сестри, се што е горемо, се што е чудесно, на чудесен начин од Бога ни доаѓа. Случајот на свети Јован Крстител не е единствен, но е многу впечатлив и показателен. Исто така, треба да се знае дека чудесен е и начинот на кој што детето Јован беше одведено во пустина и тамо практично израстено. Во пустинска пештера, под најсурови можни услови за живот. А тоа се случи тогаш кога Ирод реши да ги заколе сите витлеемски деца од градот и околу градот. Од 2 години до последно родение. Мислејќи дека со тоа ќе го елиминира Христос како цар јудејски, како негов соперник во власт. Тој знае за побожноста на Захари и неговата праведна сопруга и испратил војници во домот на Захари. Но во тој ден Захари служел во светиот храм, бил чреден свештеник. На прагот од храмот зверски бил заклан. Крста негова истекла и се скамејала на влезот од самиот храм. А мајката од ангелот научена со повреме го зела Јована во раце и побегнала во пустина. Таму го доела во храмја чудесен начин. И кога поминала опасността, таа умрела, а малечкиот Јован бил оставен сам и од Бога чуван и растен. За она, за што сите ние знаеме, за учество во делото на спасението на човекот и на света. Затоа ние, брати и сестри, не свети Јован Крстител не може. Не може. После Богородица Мајка, која стои од десната страна Христова, тука е свети Јован, претеча, пророк и крстител, Господен. Кој што стои од левата страна Христова во композицијата Деисис или молитва, молитвено обраќен кон Бога. И Богородица и свети Јован му се обраќаат на Христа, животодавецот и творецот и спасителот на се што е создадено, а се само она што е од Бога создадено има своја реално постоење, философски да се изразе своја битие, своја онтологија, се друго. Му припаѓа на светот на мечтата. Тоа што не е создадено од Бога е злото и смртта. Злото е во сферите на мечтата и од мечтата произведено. Светијата нас и велики, едно место со право вели, дека злото, бидејќи нема своје битие, нема своја онтологија, нема своје постоење, значи дека и реално не постои, но последиците од верата во тоа што не постои се реални. А тие се се поголеми и се погибелни за човекот и за светот. Свети Јован
priteča isto taka žrtva zloto, koje što nima svoj fundament, svoje postoje, svoja baza, svoje bitije, svoje suštestvo, suštestvovanje. I to je život od svojeg položi za život od na sveto isprosen od darodavicot na život od Boga čovjeka od Hristos. Amen.